Мој МКБ, порталот на Македонско кредитно биро, нуди брз и лесен пристап до целосни и точни информации за целокупната финансиска изложеност на правните субјекти и граѓаните, како и други финансиски показатели. Порталот е препознатлив по својата едноставност при регистрација, како и сеопфатноста и разновидноста на точни информации со кои располага. Процесот на регистрација е брз и лесен, со внес на единствен матичен број на субјектот, се пополнуваат автоматски наредните полиња. Потоа се внесуваат личните информации за корисникот, вработениот. По пополнувањето на полињата, до корисникот се испраќа потврда на мејл, која треба да се кликне за да се заврши регистрацијата. Со регистрирање на порталот Мој МКБ како правно лице, компанија, автоматски ви се доделуваат бесплатни 20 поени кои може да ги искористите за тест на достапните модули и критериуми за пребарување. Правните лица имаат можност да добијат преглед на основните информации за една компанија, блокада на трансакциски сметки, целокупна финансиска изложеност на пребаруваната компанија кон други компании, банки, финансиски друштва и државни органи, финансиски показатели за три последователни години, информации за правниот статус на пребаруваната компанија и објави за стечај и ликвидација. Можност за филтрирање на компаниите по сектор, седиште, година на основање, тип на компанија, приходи, профит, број на вработени, изложеност и конкуренција. Како пример, ќе зададеме едно филтрирање. По филтрирањето, можеме да избереме две или три компании да ги споредиме нивните финансиски резултати и да ги рангираме со сите останати компании кои се во иста категорија, дејност или општина. Модулот Поврзани субјекти овозможува да се добијат информации за компаниите кои се капитално поврзани со пребаруваната компанија. Порталот нуди можност да се извади и целосен корпоративен бонитетен извештај за компаниите, Истиот содржи податоци за блокада на трансакциска сметка во реално време, податоци за целокупната финансиска задолженост на компанијата и редовноста во подмирување на обврските, клучни финансиски показатели за приходите, расходите и резултати од работењето во последните три години, како и податоци од тековна состојба на субјектот.